Административно зголемување на платите, пред се на минималецот, како и линеарно зголемување на пензиите, не смеат да се случуваат, бидејќи се ствара инфлаторен притисок, изјави гувернерот на Народната банка на Македонија, професор доктор Трајко Славески. Доколку се почитуваат законите, а сите сме за почитување на законите, а постои закон за минимална плата, велам, сакаме да го, или очекуваме, овај, да се почитува, во тој случај се олеснува функцијата на Народна банка во водењето на монетарната политика и Народна банка во такви околности е подготвена за натамошно нормализирање, дури и релаксирање на монетарната политика. Секако дека, кога зборувам за доходите, не мислам само на платите, тука влегуваат и пензиите, но тоа е сосема друго прашање, затоа што, мислам, притисоците во изминатите 7-8 години се многу поизразени во првата област, во областа на платите, одошто во втората област. Во однос на инфлаторното движење на годишно ниво и кои се проекциите во наредниот период, Славески изјави. Годишната инфлација за оваа година ќе биде во рамките на нашата проекција или 4 или близу 4%. Нашата проекција беше 3,9%. А проекциите за наредната година веќе познати, ние очекуваме дека инфлацијата и натаму ќе се намалува, стапката на инфлација, и ќе биде помеѓу 2,5 и 3%. А на среден рок да се доближи до оние историски нивоа од околу 2%.